Военнат преворот во Словенија беше под секое ниво за критика, веројатно тоа го почувствувавте кога го анализиравте над преворот. Ве изненали со нешто ли Тримо Требње и колку е вината во вашата екипа, а колку противникот се надмина? Па, можам да кажам дека го изигравме една од најлошите надпревари. Иако правевме позиции, стваравме шанси, но сепак имавме голем проблем со реализација. Противникот не ни изненади со ништо, игра тоа што ние што го анализиравме, на тоа што се спремавме, дури можам и да кажам дека им го спречивме нивното најдобро оружје, тоа е транзиција и брза игра, но сепак со, ако не се лажам, 13 промашени зицери, тешко се добива надпревар. Дури и минатата сезона имаше надпревари од типот во кој играте добро, но не успевате да ги соберете плодовите. Некои слични надпревари се одигра и на почетокот од оваа сезона. Колку тој психолошки момент, таа блокада, тој карактер или не карактер на екипата го чувствувате? Па добро, да, имавме и претходната година и оваа година се соочуваме со тој проблем што ете добиени надпревари, сепак не ги носиме бодовите, но јас верувам дека сето тоа ќе го надминеме. Ова се од претходниот надпревар го оставаме зад нас, се спремаме и наследниот надпревар на реваншот. Се надеваме дека ќе излеземе како победници. Во вакви ситуации веројатно доволна е една победа или една добра партија за да се одблокира екипата и да се почне пак од почеток. Да, се согласувам со вас, ни треба една победа малце да се крене екипата, да ја врати самодовербата. Иако можам да кажам дека атмосферата е добра во клубот, дека тренираме, се спремаме, но сепак ни треба една победа за да ја вратиме таа самодоверба.